Како постапи полицијата во целиот овој процес во врска со случувањата со еврејската група Лев Тахор? Значи, Министерството за внатрешни работи постапува согласно своите надлежности. Она што сакам да го кажам е дека оваа група престојува легално во државата, влезени со легални патни исправи и токму поради тоа апелирам до граѓаните на толерантност и на солидарност, односно да избегнуваме било каков проблем, односно она што се случуваше фактички во Куманово. Во моментов групата е во Скопје, таа се префрли откако претходно беше во Куманово, така што сега немаме регистрирано проблеми. Дали групата претставува опасност за граѓаните? Апсолутно, значи, не претставува никаква опасност за граѓаните, ниту имаме било каква пријава од било кој граѓанин дека, нели, имало било каков проблем со оваа група. Затоа и апелирам до граѓаните, значи, за толерантност кон оваа група.